Здраво на сите, јас сум Маријанджела Бјанкофиора. Пред 12 години го напуштив моето прекрасно место во Полја. Ги напуштив моите палми, здрави, живи. И дојдов тука. Бев убедена дека тука може да живеам добар живот. Тука се запознав со мојот маж. Тука се родини моите керки што се тука и цртат. Тука ја почнав мојата кариера. Почнав да работам. Моите пријатели се тука. Но пред 4 години почнав да имам проблеми. Сериозни. Значи, јас имам астма, да. Но во Италија сум имала само еден напад, кога го чистев каминот кај моите дома. И толку. Тука веќе 4 години јас хронично сум болна. Еве и сега моментално се борам за тоа. И тоа да ви кажам дека не е воопшто симпатично. Значи, ми е скратено и правото да се движам. Јас мора да гледам на апликацијата пред да излезам дома, затоа што јас можам да останам на улица. Значи, ми е тешко да зборувам. Не можам воздух да земам. И кога бе се на контрола во Италија, ми рекоа, жено, од кога ти пушиш? Јас реков, докторе, јас не сум запалила ниту една цигара во мојот живот. И таму сватив дека нешто сериозно се случува. Докторот ме прашува каде живеете. Јас реков во Скопје, во Македонија и не знаеше точно каде се наоѓа тоа. Тоа е нормална работа, да кажеме, за жал. И реше ќе направам истражување за градот каде живееш. И кога се видовме следниот пат за други резултати, ми кажа диагнозата е бронхоектазија, а вие да се бегате од таму, затоа што видов дека навистина е многу лош град за живење во врска со ова, со загадениот воздух. Значи, јас се веќе 4 години, секој ден, се борам да го исврлам тоа што веќе влезено во моите бели дробови. Тоа останува, а нема врска со сега и пролет, затоа што тука ми е, јас го чувствувам. И боли, боли кога кашлам, срцето ми боли, не тоа, не метафора. И значи, само да ви кажам дека јас се решив да одам за да се лекувам, ама не бегам. Тука ќе се вратам, затоа што мене ми е тешко да си одам. Моите деца се родени тука, мој живот е тука. Мене ми се плаче кога мислам дека треба се да оставам, моите навики, моите пријатели. А можам да замислам вас колку е тешко што немате избор. Јас во Италија имам фамилија, имам куќа. Имам од каде да почнам. Не знам како да ви објаснам дека мора нешто да се направи во врска со ова, затоа што се работи за живот. Не само за мене, јас ги гледам. Еве, тука се моите деца. Одговорност имаме кон нашите деца. Да не ни се случи на нив тоа што, еве, мене моментално ви се случува. Значи, еве, приказна за тоа колку може да биде страшно. Се надевам дека нешто ќе се преземе во врска со ова. Е борба. Уште нешто. Ова за мене е вистинска војна. Ова е тероризам. Тука имаме вистински жртви. Бројките ги знаете. Мислам дека се јасни.